Ако до крајот на годината не си ги платат обврските кон Центарот за развој на Источнопланскиот регион, општините нема да можат да конкурираат за проекти преку оваа институција. Ваква можност се најавува бидејќи некои општини со години не му платиле на Центарот преку кој се реализираат речиси сите проекти со европски и пари од државниот буџет. Неисплаќањето на долгот спрема центрите или спрема Центарот навистина ја загрозува егзистенцијата на Центарот и неговата финансиска стабилност. Меѓутоа, можам да кажам дека има неизмирени долгови од 2016 година. Тоа е долгот на општина Берово, апсолутно само првиот квартал е измирен. Тоа е долгот на општина Македонска Каменица, тоа е долгот на општина Пехчево и тоа е долгот на општина Делчево. Општина која што веќе со години не ги измирува врските спрема Центарот и нормално се ствараше и реакција зошто да не се аплицираат проекти за општина Делчево. До средината на декември регионите треба да ги достават предлог проектите до Бирото за рамномерен регионален развој. Роковите се кратки поради локалните избори, па неизвестно е дали новите градоначалници ќе успеат за две недели да ја соберат целата документација, затоа што лани во некои општини не биле распишани ни тендери за изработка на елаборати. Проблем е и што општините не си ги плаќаат делот за кофинансирање во проектите што ги добиваат преку Центарот. Добивачите чекаат со години, а некои веќе подготвуваат и тужби. Најголем проблем во моментот е општина Пробиштип. Тоа е проектот кој што го реализиравме со средства од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Инфраструктурен проект, го изградивме мостот на Бунеш, меѓутоа, за жал, кофинансирањето од околу 1 милион 670 илјади денари, веќе втора година општина Пробиштип го нема платено. Според законот, општините за еднаков развој треба да добиваат околу 100 милиони евра или 1% од бруто домашниот производ. Но сумата што сега ја одвојува државата преку Бирото за рамномерен регионален развој на сите региони е само 6 милиони евра.